Продолжуваат натпреварите во Бизнис лигата, која важи за најголемото спортско случување во областа на бизнисот. Најголемите компании во земјава си ги одмеруваат силите во мал фудбал. Започна пролетниот дел и помалата пауза, која екипите ја искористија за да ги подобрат своите вештини на теренот. Истите ги презентираат во малата сала на спортскиот центар Борис Трајковски. Алфа телевизија и Портик активно ја следат Бизнис лигата, ви информираат за натпреварите и ви ја пренесуваат атмосферата. Овој пат го проследивме натпреварот помеѓу екипите на Елем и ЈСП. Еве ги очекувањата од двете екипи пред самиот почеток на натпреварот. Не очекува тежок натпревар, ние сме моментално први со осум победи. Елем се втори, така да ова е дерби натпревар, нормално очекуваме да победиме. Тоа бевме малку на припреми, се спремавме и така да со Господ напред па ќе видиме кој е подобар, нека победи. Се спремивме добро, другарството е на завидно ниво и се надевам дека ќе останеме први и понатаму. Така. За крајот на оваа бизнис лига ја гледаме во финалето и се надевам дека оваа година ќе ја освоиме. Bring your girls, it's whatever tonight. Your man just left, I'm the plumber tonight. I check your pipes. Oh, you the healthy type. Well, here goes some egg whites. Now give me that sweet, that Како и до сега, очекувам во фер и спортска атмосфера да се одвива и пролетниот дел од првенството. Амбициите на екипата на Елем се секогаш високи, односно како и на самата компанија, целиме кон врвот. Денес ќе имаме утакмица со нашиот еден од главните конкуренти, екипата на ЈСП. Се надевам дека ќе го покажеме она што го умееме и знаеме, во фер и коректна утакмица ќе го постигнеме она што очекуваме, меѓутоа нека победи сепак подобриот. Ова е само почеток на пролетниот дел, има уште многу до Фајнал Форот, а таму се надевам дека ќе го дадеме најдоброто од нас. Бевме сведоци на интересен натпревар каде екипата на ЈСП стартуваше многу офанзивно. Уште во самиот почеток ја презеде иницијативата во делот на нападот и во само 6 минути постигна три погодоци. Но ни екипата на Елем не се предаде, туку внесе голман играч и започна да игра поофанзивно. Резултатот на полувреме изнесуваше 4:2 за ЈСП. И второто полувреме беше неизвестно, за на крај екипата на Елем да го превземе водството и натпреварот да заврши со резултат 5:4 за Елем. Можеме да заклучиме дека ова беше навистина интересен и неизвесен натпревар. Очекуваме уште многу вакви во текот на пролетниот дел од Бизнис лигата.